Јепа! Во оваа држава, почитувани дами и господа, години наназад се развивале многу видови и подвидови, кои во борбата за опстанок секако дека се трансформирале. Нормално, во зависност од нивните потреби и од потребите на околината. Еден од покарактеристичните видови во ова наше мило и сакано општество, кој веќе е во изумирање, е улична камењарка, со латинско име Клецопрц сокакус кламидија. Екзотичноста на овој вид ја покажува самото име, кое кажува дека по дружење со неа, со Клецопрц сокакус кламидија, освен добри спомени, може да ти остаи и нешто друго. Овој вид најчесто може да се забележи зад паркингон на МТВ Скопје, знаеш, она кај бензинскана шо е, во оние ќошинана. Посебно во ноќните часови. Интересно е што овој вид на улична камењарка не бира со кого се дружи, не бира по возраст, хигиенски навики, брачен статус, не, небитно. Каков и да си, дојди. Ми те љубнам. Не, бира само по можност за плаќање во готово. Уличната камењарка се труди од секој еден клиент да го исцица најдоброто во најкратко можно време. По вршење на својата активност, пленот или во овој случај кешот го носи кај макро, кој е главен на овој микрокосмос. Доколку поминиш покрај ваков вид на улична камењарка и на дофрлање од типот „Еј, шо правиме?“, не ја обрниш внимание, тоа е сигурен знак дека си геј. За жал, и овој вид е во константно изумирање, односно со влез во помодерното општество, овој вид на улична камењарка се трансформира, односно еволуира во таканаречен вид ескорт придружничка, познат под латинското име Rendalicus feminus gala.